Среќна вест! Македонија не престанува да освојува титули. Најновата титула е со предзнакот Европски шампион. Имено, Македонија е европски рекордер по бројот на бегство од затворите. Повеќе за ова во прилогот на Ланчо Пашазотов. Се наоѓаме пред казнено поправниот дом Идризово. Тука до мене е директорот на ова институција, тоа е Ратко Кјумезовски, човекот кој што е заслужен за ова институција да биде број 1 во Европа. Како е да се биде прв во Европа? Многу е тешко, бе. Нема сијалици, нема кревети, душеци, храна нема кој што треба за затвореници. Мислам, бедно, како да ти кажам, и таа звезда една што имаме за гостопринство, ќе дојат и таа ќе ни ја земат. Така, држава до 35 години цигла нема овдека стајано у затвор. Знам дека е многу тешко. Господине, двајца затвореници пробуваат да избегаат. Дечки, што правите ве на ограда? Срамо да дојдете од врата кон нормални луѓе овдека пред камера ме брукате. Абе, дечко, е тоа е, ни робијаши не се тоа. Ама зашто ги полега, застани ти каде? Ја за Норвешка, управнику. Абе, имам во Осло едно дело за кражба. Циљав на 5 години, а они две ми пресудиле, да. Слушай, фрли па некој муабет за мене персонала кој им треба. Знаеш кој има најмек пендрак, барем ти знаеш. Тебе ли, бе? Ајде, идам да ги одлежам. Ајде, ти каде, бе? Со среќа. Знаеш и кај идеш? Студио. Ајде, бе, бегај ти, ајде, искача од тука. А затоа сме први во Европа. Сега сваќам, ми се појасни многу работи. Што прави? Дечко, што правиш бе со кантата и со душекот, бе? Кај си тргнал? Што е она, на што ти личи? Види, ти кажам, смачено ми е више. 10 години се маткам по судови, не можам ко човек поштено да си ја одлежам казната, на шо личи ово? Еви, душек си донесу, шо? Ова, на шо ти личи, бе, дечко? На диско пак искочи, менаджеров ќе те внесе. Ја не те разбирам, бе, 300 души чека, ти шо мисли, само ти си овде газ у затвор. Ај, зимај кантата и бриши оттук. Ој сака да влезе во затвор. Абе, не се знае више која да кој пие, бе. Значи, не е дека ние сме први у светот по бегство од затвор. Не, бе, душо. Ние сме број еден у неспособно судство, наместени пресуди, адвокатски дубари, ни у тоа сме први. Не сме први у ова. Значи, нас ни треба таква клиентела, бе. Вие заедно ги собереш, нема 1000 евра дело. Нас ни треба клиентела, бе, големи играчи да дојат звезди да ги дигнат малце на затворо. Вака на Шолич. Да. Ви благодарам. Моето мислење е дека Македонија во овој момент не е газот на светот, туку е црното под ногтите на светот. Студио? Трни се ти реков, не ме терај со снег да мамам овдека, бегај бриши од тука. И неразбрани луѓе. Пак сака да влезе.